Поставувањето на пистата на Тодор Александров во дворот на Велешанецот Каров е спорно за општината. Локалната власт најави дека неделава ќе превземе мерки за отстранување. Поставувањето на пистата на Тодор Александров во дворот на Велешанецот Каров е спорно за општината. Локалната власт најави дека неделава ќе превземе мерки за отстранување. Поставувањето на пистата на Тодор Александров во дворот на Велешанецот Каров е спорно за општината. Локалната власт најави дека неделава ќе превземе мерки за отстранување. Поставувањето на пистата на Тодор Александров во дворот на Велешанецот Каров е спорно за општината. Локалната власт најави дека неделава ќе превземе мерки за отстранување. Поставувањето на пистата на Тодор Александров во дворот на Велешанецот Каров е спорно за општината. Локалната власт најави дека неделава ќе превземе мерки за отстранување.